Првото прашање, очекувам дека некаде до средината на септември месец ќе заврши целосната транзиција во рамките на институциите, но на ниво во кој што е одговорна владата. Понатаму, раководните лица во тие институции, предпоставувам, вертикално надоле, ќе го продолжат тој процес. Но, она ниво кое што зависи од самата влада, ценам дека некаде средината на септември ќе заврши, што значи дека за отприлика 3 месеци, помалку од 3 месеци од како избрана оваа влада, тој прв круг на транзиција би требало да заврши. И очекувам од сите тие кои што ќе бидат дел од тие институции, прво да ги стабилизираат институциите, а попатно, додека ги стабилизираат институциите, очекувам да направат сериозна ревизија и анализа на тоа што се случувало во минатото по принципот како до сега. До сега располагаме со сериозни индиции, за незаконско работење во многу институции. Но внимаваме, сакаме да обезбедиме озбилни цврсти докази, не сакаме да оставиме простор за било какво толкување дека тоа е политичка хајка кон некого. Не сакаме да одиме чекор напред, чекор назад, па потоа во јавноста да има мислење дека еве се договорија и овие се исти како и претходните, го уапсија, направија спектакл, па за три дена го пуштија, тука има вака, има така, не сакаме така. Еве, во време на техничката влада, видовте како документиран беше еден случај каде што беа, би рекол, осумничени и приведени еден врховен судија, односно судија кој што е дел од Врховниот суд, и еден председател на Советот на јавни обвинители. И полека имаме признавање на вина, спогодување со, што значи дека акцијата била подкрепена со докази. Не сакаме ние да правиме од ова спектакли, театри, како што тоа го правеше претходната влада. Се ќе биде во рамките на резолуциите, човековите права и подкрепено со докази. Затоа малку внимателно ќе го водиме овој процес. Јас знам дека огромен дел од граѓаните сакаат да видат одговорност за болката која што им е нанесена изминативе 7 години, а во некои случаи и повеќе од 20 години, но ве молам за трпение, да бидеме внимателни, сакаме тоа да биде се подкрепено со докази. Сакаме докази цврсти, каде што нема да има простор за толкување, каде што ке правдата ќе биде јасно испорачена без спектакли. Без спектакли, како што тоа беше во минатото. Не сакаме никого да понижуваме, не сме ние тука, ние сме тука да обезбедиме владење на правото. И законот да важи за сите подеднакво на целата територија на Македонија.